И јас сум умно дете. Сезона 2. Народна приказна. Итар пеел попот и алва. Итар пеел попот и алвата. Приказните за Мариовците и Итар пеел, наречен Итроман, во книгите на Марко Цепенков се кратки описи на случки и итрини. Служел пејо кај некој си поп. Попот, како поп, често си правел алва. „Слушај, момочко, јас во алвата турив отров. Да не те лаже умот да каснеш без мене, оти ќе се отруеш.“ Го викнале попот в црква да крсти. А пејо останал сам дома и намислил да ја изеде сам алвата, сигурен дека нема никаков отров во алвата. А за да може да се оправда пред попот, и тој смислил една шега. Како што цепеше дрва во дворот, стана, ја скрши намерно дршката на секирата, а потоа отиде да ја изеде целата алва. А потоа продолжи да цепи дрва. Кога се прибра попот и виде дека алвата ја изел пејо, почна да се кара и да го опцуе, а пејо почнал да се правда. „Ја скршив, вели, дршката од секирата и плашејќи се да не ме караш и биеш, решив да се отруем, па затоа ја изедов алвата.“ Ха-ха, попот се насмевна, иако не му беше за смеење, и му прости на пеја и за двете штети што му ги направи тој ден.